Цветан Крстевски е новиот претседател на Општинската организација на СПМ во Кисела Вода. Оваа одлука беше донесена по состанокот одржан во просториите на партијата. Социјалистите со нови сили ги започнаа предконгресните активности. Овие избори се редовни избори, меѓутоа едно убаво раздвижување на партијата и се надеваме дека со сите оние идеи кои што ќе ги дадат делегатите и членовите на Социјалистичката партија на локално ниво ќе се пренесат на централно ниво и ќе го трасираат патот на партијата каде ќе се движи во наредните 4 години. Во минатиот период изборни активности од ваков вид беа спроведени и во 15 други општински организации на партијата. Социјалистичката партија на Македонија во сите 65 општински организации каде што има своји општински одбори ќе изврши реизбор на претседатели, потпретседатели, секретари. Значи, се надеваме дека комплетно ќе се промени раководството или оној кој што досега работел како што треба, ќе си остане за претседател на општинската организација. Конгресот на Социјалистичката партија ќе се одржи на 26 мај во просториите на хотелот Александар Палас.